Најмалку 1500 евра ќе чини седумдневен одмор за четиричлено семејство оваа лето. Во зависност каде ќе одмарате и со каква услуга, цените достигнуваат и до 3000 евра. Струмичани и ова лето планираат да летуваат во Грција, Албанија, Црна Гора, но не е мал бројот и на оние кои летувањето го планираат во Турција или Кипар. Како и вообичаено, веќе во полнеќе сезоната, Струмичани се заинтересирани за патувања, за летен одмор. Веќе се резервираат за почетокот, еве, почнувајќи од мај месец па до јуни, одморите започнуваат и во полн еке, можам да кажам. Најчесто каде има резервации? Има и во поблиски дестинации, Грција овде, меѓутоа оние авионските програми што се Тунис, Египет, Турција стандардно и секако хит дестинација Кипар, исто има преголема заинтересираност. Младите претежно патуваат на овие блиски некои дестинации, меѓутоа авионските се претежно за фамилиарни луѓе, така да таму има преголема заинтересираност. Нема покачување некои, стандардно се како мината година. И авионските, и оние програми што се, и оние патувањата за Грција. Минимална може промена да има во цените, меѓутоа нема некоја голема разлика. Иако се очекуваше оваа година цените драстично да се зголемат, сепак тие останале непроменети или со мали отстапки само на некои од екзотичните дестинации. Авиокомпаниите најавија дека очекуваат за оваа летна сезона цените на авиобилетите да се намалат, со цел сите заинтересирани да можат да си ја дозволат услугата.